Благодарам, почитуван председавач, колеги пратеници, почитувана јавност, почитуван колега Богоевски, значи кога ќе изнесуваме политички ставови од оваа говорница, за да народот ни верува, треба да имаме одреден политички кредибилитет. Партијата од која или коалицијата од каде што доаѓате, таков политички кредибилитет за теми за кои што зборувате вие овдека има точно нула. Зошто? Ќе ви кажам сега. Зборувате дека некој овдека е крши процедурата и му наоѓате многу замерки и забелешки на сегашниот председавач и до сегашниот председател. Јас да ве подсетам на една работа, прашајте ги вашите колеги од Социјалдемократскиот сојуз и од целата коалиција, дали во минатиот мандат имаше ситуација да, еве вака крашејќи процедурата во овој законодавен дом, Социјалдемократскиот сојуз кочеше, односно блокираше донесување на еден и текако важен закон со кој што се овозможуваше формирање на Универзитетот Дамјан Груев. Прашајте ги. Три месеци овдека дискутиравме за се и се што, само не за темата која што беше точка на дневен ред. Тоа е отварање на Универзитетот Дамјан Груев. Еве, до вас се колегите и од Социјалдемократскиот сојуз и од ЛДП, кои што тогаш не уверува на слично дека тоа е демократско право на било која парламентарна партија. Седми ден дискутираме за комисијата, а темата на дискусија на Социјалдемократскиот сојуз и на целата коалиција е криминал, криминал, криминал. Пак ќе ви кажам, за одредени теми и тези треба да имате политички кредибилитет. За да не бевте член или да не ги користите парите на Сорос и на УСАИД, за кој што оваа шема покажува како и на кое конто тие завршувале и заради која цел, може би македонската јавност ќе ви поверуваше и на вистина и на наредните избори ќе ви ја дадеше довербата. Така да, вие да зборувате за криминал, некако ми оди од онаа народната дека крадецот викал најгласно, држете го крадецот. Значи, таа е народна поговорка која што македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија секогаш ја кажуваат тогаш кога ќе почувствуваат дека некој од што правил криминал е најгласен кога зборува дека некој друг правил криминал. Расчистете си ги работите во вашиот двор, па тогаш можеме да зборуваме за криминал, за корупција и така натаму. Вие и вашата коалиција, вашата партија Социјалдемократскиот сојуз, само да ме подсетам, над 600 фабрики остави затворени, над 250.000 луѓе ги остави на улица и вие сега зборувате и имате кредибилитет да зборувате за криминал и за корупција. Мислам дека ова е сериозно подценување и на меморијата и на интелигенцијата на сопствениот народ. Ви благодарам.